Станови од 100 квадрати во центарот на Скопје по цена од над 200.000 евра, 40 квадрати стан во аеродром над 80.000 евра, 43 метри квадратни стан во Карпош 3, 99.000 евра. Огласите за недвижности на кој метар квадратен за стан во Метрополата чини над 2.000 евра, станаа веќе пракса, а воедно и невозможна мисија за повеќето граѓани да ги купат. Според анализата што Народната банка ја направила врз основа на огласите, цените на становите во главниот град во периодот од април до јуни се повисоки за 11,5% во однос на истиот период лани, а поскапување од 8,2% се бележи и во однос на првите три месеци од годинава. Но од градежната комора се сомневаа дека ваквата методологија ја одразува реалната слика на пазарот. Тоа што се однесува во однос на понуда, тука и голем процент се однесе на понуда и на половни станови, е што тука од еден на друг се пренесуваат одредени цени и вредности, се калкулираат и со тоа создаваат притисок по изголемување на цените. Во однос на градби кои што се нови градби, кои што се од инвестирани и се намески за продажба, тука мислам дека е стабилизирано, дека немаме ние никакви поместувања во однос на цените во тој дел. Иако градежниот бизнис е во експанзија веќе две децени, сепак интересот кај младите за оваа област се намалува од година во година. Деканот на градежниот факултет Горан Марковски алармира дека состојбите се веќе загрижувачки. Со оглед на намалениот интерес за студирање на оваа струка, загрижени сме за иднината на градежништвото, а уште повеќе загрижени за иднината на државата, бидејќи држава без домашно градежништво тешко е, дури и невозможно да функционира. Цените на становите во Скопје постојано растат, а побарувачката не се намалува, иако последниот попис покажа дека секој трет стан во Метрополата зјае празен. Тогаш во Скопје имало над 59.000 такви станови, а најмногу празни ги има таму каде што и најмногу се градат, во Скопски центар над 10.000.